Ма не сакам. Сине, ајде, малку, абе, не сакам да јадам, разбирате што ви се зборува? Не сакам да јадам и точка. Вчера јадев. Зар пак да јадам? Не сакам. Не, не. Денчо. Домашна супа, сине, ајде. Ајде, супа. Мама ќе дува да не е врела, а ти само гол. Не сакам! Види ќофтенце, тетки. Види тета, види тета. Тета ги направила, види колку се сочни, се допаѓа во уста. Не сакам. А сакаш и лепче, или без лепче, како сакаш? Никако, ни со лепче, ни без лепче. Не, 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 еве, еве. Еге, ма не сакам да јадам. Лапни, лапни од овие зелени перца, ги гледаш? Полни се со витамини. Многу сте здодевни. Сине. Реков дека ќе јадам утре, денеска не сакам да јадам и точка. Море лапни да пораснеш, слушај, вамо што ти кажувам јас. Пенчо, Пенчо, внуче, Дедо ти те вика. Дојди ваму, измислив една игра за тебе. Аха, аха. Пенчо. Игра, игра. Каква игра, дедо? Дојди ваму, Пенчо. Ајде, ле, ле, ле. Гризни еднаш, па ќе видиш. Ајде, Пенчо. Ајде, внуче. Ајде, Пенчо. Гризни еднаш, па ќе видиш. Па зар морам, бе, деденце? Е, па, мораш, внучко. Ајде, Пенчо, ајде, гризни. Е, дедо, да знаеш, многу ти е глупава играта. Сине, па немој да го навредуваш дедо, па тој те порасна со своите игри. Ајде сега гризни од колачето, ајде. Ајде, лапни. Ајде, па немој да го налутиш. Не сакам, не сакам. Не мораш да јадеш ако не сакаш. Не мораш. Ама ти си дете, треба да си играш. Така, нели? Е, па играта, види, мислам играта. Ајде, ајде, Пенчо, ајде. Малку благо, нема да си ги расипеш за пчињата. Да, ајде. Добро, ќе гризнам, чекајте. Ајде. Полека. Ајде. Опа, одлично. Гризнам малку, гризнам. А сега виде на што личи ова колачето. Не ти личи на слон? Да. Еве, види. А, гледај. Една нога. Мало слонче. Две нозе, три, четири, и тука напред една сурла да прска вода. Браво, па овој наш дедо е вистински волшебник. Да. Сега доаѓа на интересното. Ајде, ајде сега, Пенчо, гризни пак. Па морам ли пак да гризнам? Малку. Па добро, сега, ако не сакаш, не мораш, ние можеме и да прекинеме, ако не си љубопитен. Добро, ајде, ќе гризнам, за да видиме кое животинче ќе искочи. Ајде. Полека. Малку, малку, малку. Види како, види го, гледа. Нели сега колачето личи малку на печурка, како шумско чадорче. Е, чадорче. Каде е измислил оваа прекрасна игра? А, не запирајте, продолжите, продолжите, ајде, ајде. Па се знаеме сега. Почнуваме така. Опа! Нели сега ни се роди едно мало маче. Е, маче! Мац, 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 мац. Ај, ај пак гриз, сега ќе гризнеш. Мац, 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 мац. И ќе погодуваш какви фигури ќе се направат. Каква е сега оваа фигура? Маче, ова е зајче! А, зајче! Зајче како во цртаните филмови. Ајде сега пак. Ајде пак. Со ситни запчиња, како нашиот Пенчо кога сака да јаде. Ајде, ајде. Опа! Е, готово. Ете така, браво, Пенчо. Браво, сине, браво. Види сега. Мајка, тоа. Ајде, види како. Многу сакам. Е, ајде сега вие доста, ајде, ајде. А ние продолжуваме. Ајде сега, Пенчо, внуче, ајде пак. О! Леле! Леле, ме боли стомакот! Викнете лекар, ме боли стомакот! Ме боли! Изедов еден цел слон! Цел слон изедов, едно маче, една печурка, едно зајче и една мравка! Викнете, викнете лекар, ме боли стомакот! Леле, викнете лекар! Ме боли стомакот, викнете лекар, леле! Леле! Пенчо, дедино внуче, ништо не ми ти е, ќе ти помине. Ќе ми помине. На светот најслатко што е, а сонот малечко мое. На светот најслатко што